во целина, целиот изборен процес, од распишување на изборите, а може да се земе и периодот пред распишување, бидејќи јас верувам дека и оценката на ОПСЕ и ОДХР, која ќе излезе сигурно денојове со неофицијално, па потоа со официјално и конечен извештај, според мене, според моите сознанија кои ги имам, може да се подели на три етапи. Значи, прво, имаме проблем со избирачкиот список кој не се надмина, и тоа се покажа и на самиот изборен ден. Моето мислење е поради несоодветната методологија, и тука мора да очекуваме забелешки. Но, со оглед дека избирачкиот список е веќе подолго време тема на сите изборни процеси, во зависност кој, како му се резултатите, а никогаш не се отишло на конечно решение, и ова решение кое беше употребено и кое беше, мислам, активно поддржано од страна на сите меѓународни фактори и невладени организации, кои беа и одамна заминати од оваа држава, покажа дека повторно не се најде решение, а не се најде затоа што се употреби, според мене, методологија која не е соодветна, а која беше договорена во меѓу четирите политички партии. Второ, добро е тоа што целиот изборен процес беше договорен помеѓу политичките партии и целосно нивната одговорност беше преземена. Значи, тука беа исклучени надлежните органи за спроведување на изборите, така да буквално и составот на Државната изборна комисија и начинот на незината работа беше во целост, значи, утврдено страна на четирите, би рекол, релевантни политички партии, кои ги дадоа своите представници во ДИК. Промената на составот на ДИК не покажа никаква предност со тоа што се ставија тројца експерти. Самиот изборен ден покажа дека многу лица не беа на избирачкиот список. Тоа јас цело време го потврдував, дека ќе се случи и се случи. И бев прашуван зашто тоа, од каде. Мислат дека се покрија со законот. Со законот имаме законско покритие за да се брани тезата која ДИК знам дека ќе ја брани, а тоа е, па законот нас ни дозволуваше сите тие кои во избирачкиот список ќе се утврди со вкрстените податоци дека се несоодветни и тие кои нема да се пријават. Но заборавивме на едни клучни прашања. Ние направивме мешана комбинација на активен и пасивен. И прашањето моје беше зашто не се прифати пасивната која беше предлагана од повеќе експерти, меѓу кои јас ето. Ја предлагав пред две години. Значи, целосно се одеше повторно да се остави избирачкиот список да се биде доведе во прашање. И за прв пат мислам дека имаме голема бројка, јас не ја знам точна бројката, на гласачи кои не беа во можност да остварат правото на глас, кој е, согласно сите меѓународни стандарди за избори, е тешка повреда на избирачкото право. Баш сакам да видам како тоа ОПСЕ и ОДХР ке ја искоментира и како ќе ја стави во извештајот, бидејќи во првичните извештаи тие споменаа како проблем, но нормално сега ако се гледа тука законот, може би ке ретерираат од таа оценка. Друго, имавме мирен изборен ден и веќе, мислам, технички добро може би организиран избори, но имајќи во предвид капацитетот на Државната изборна комисија, во службата веќе и срамота да немаме добро организиран технички ден околу материјали, околу припреми, и доаѓаме сега до финалната фаза. Мирни беа изборите, бидејќи политичките партии гарантираа дека ќе бидат мирни. Имаме, морам да кажам, избалансиран однос, првпат малку, барем од малку на медиумите, тоа веќе беше очигледно и мора да се признае.
И доаѓаме сега до оценка за работата на Државната изборна комисија. Само приговори покажат дека е исполитизирана, значи повторно не се најде решение. Потоа проблемот со необјавување на резултатите во текот на ноќта е по мене неприфатливо, бидејќи барем можеше на еден многу висок процент да се објави, но тука се гледаат тие политички калкулации кои потоа покажа дека тоа може би се направило под притисок, но со тој притисок и тесните резултати на овие избори се префарли целиот притисок во Државната изборна комисија. И околу одлучување по приговорите, мислам дека недозволиво е за еден состав со тројца експерти кои може стварно да, ако беа експерти во целосна и не, да не беа политички пристрасни во ниту еден момент, без разлика на дискусиите на политичките представници, можат тие приговори да ги решат многу брзо и тие рокови се пробиени максимално. Значи, ние имаме проблем со пробивање на рокоите и затоа тука ќе треба да се претрпат измени на изборниот законник, бидејќи во предходни изборни циклуси се решавале приговори, да не ви кажам, може би по 200-300 приговори, се отварале на најмирни избори по 200-300 избирачки кути и се пребројувал целиот материјал. Овдека, значи, повторно, мислам, се работи за проблем внатрешен, координација, организација и менаџирање со изборниот процес. Јас ве уверувам дека забелешките ви беа на место. Значи, ево, не навлегувам во оценката на поранешните изборни циклуси, тие се јавни извештаи, конечни извештаи кои ги има на веб страната. Ние овде ќе се соочиме, може би, повторно со нови забелешки, кои сме ги заслужиле. Значи, една од забелешките, стварно роковите се невкусно пробиени, недозволиво пробиени. Значи, на мал број на приговори, кога пробиете рокови, автоматски значи дека се работи за притисоци и политизација. Цивил побара такво нешто, но мене ме чуди зашто членовите на избирачките одбори од политичките партии, кога виделе дека има таков голем број на неважечки гласачки ливчиња, например, не побара. Зашто тие не ставија забелешки во записникот? Видите, значи, јас разбирам ситуацијата во Државната изборна комисија. Рокот е 48 часови. И може цивил како невладина да сугерира, но по-голем е проблемот да на неваџечките ливчиња не ставиле забелешка членови на избирачки одбор, а во меѓувреме имаме ние два приговори кои се гледале дека очигледно се со цел нешто да се смени. А бројката од неважечки се занемарува. Бројката на неважечки е голема. И сега спекулацијата е дека тие се правени неважечки од тие и тие причини, дека поголемиот број неважечки се поради тие и тие околности, за да се одбегнат тие спекулации. Ако имаше членови на избирачки одбор од политичките партии кои ги ставиле забелешките, Државната изборна комисија ќе мораше да ги отвори, ќе мораше да ги провери и многу јасно и на лаик би му било дали е тоа правено намерно или ненамерно. Бидејќи да се секам на еден изборен процес кога стварно имаше голем број неважечки, но при отварање на кутиите се утврди дека тие се намерно намерно 90% се намерно пишани се имиња на глумци или погардни зборови, а тоа може да се провери. Но верувајте, зачудува фактот
да нема забелешки од членови на избирачки одбор. А сега можам да го коментирам и тоа. Значи, знае ли партиите дека се во тесна разлика и не ставале забелешки, бидејќи имало обратни случаи кога ставале забелешки, па тие забелешки користела партијата која ќе загуби, значи повторно доаѓаме до одлучувале штабовите, не одлучувале избирачките одбори. Верувајте, не сум го променал ставот. Морам да ви кажам за избирачки список и сме разговарале повеќе пати и знаете и кои обвинувања дека немало попис, па затоа не е добар избирачки список. Сите тие работи држат до некаде, но избирачкиот список, за да биде злоупотребен на избори, ако му дозволи избирачкиот одбор, ќе биде злоупотребен. Ако не дозволи, не може да биде злоупотребен. Бидејќи вие самите знаете, во одредени средини, повторно одзивот беше 50%, 60%. Значи, повторно имало 40% кои биле на списокот, но од икс причини не сакале да гласат, и ако избирачкиот одбор си е вршил совестно работата, не им се дозволи да гласат, значи, не, да ги некој злоупотреби, не да не им се дозволи. Е, сега, настанува другиот проблем. Избирачкиот список овој пат настана проблем од друга гледна точка. Луѓе кои отишле на гласање не се во избирачкиот список. Зашто тука не ја гледаме темата? Вие само во затвор имате 600. За другата бројка не ја знам. Но, најверојатно, ако се направи анализа по конечните резултати, може да се направи анализа. Која е та бројка на лица кои отишле на гласање и не биле на избирачкиот список? Значи, повторно ќе кажам, не верувам дека во овие избори можел да се злоупотреби избирачкиот список на начин што некој би му дозволил некому да гласа. Видовте, имаше еден случај, беше под приговор. Ако имало повеќе случаи, како што имаше јавување од невладините, тогаш избирачките одбори си се прикриле самите себе. Тогаш, значи, повторно доаѓаме до избирачките одбори. И избирачките одбори ја информирали Обштинската и Државна изборна комисија, а Државна изборна комисија не реагирала. Ако се сеќавате на пресконференцијата на денот на изборите, кога беа казани тоа е ништо, 20 лица, па на крај спаднаја 330 официјални приговори. Пазите, официјални. Значи, за да некој достави 330 приговори, треба некој од Делчево, не може, секој нема услови да дојде во Скопје па да достави приговор. А гледате што се случува со електронската достава на приговори. Нели сајтот беше хакиран, па не беше хакиран, па не можеше да се изврши пројка. Има, ако е таа бројка голема, без разлика што завршија резултатите, ние имаме сериозен проблем. Значи, ние му сме ускратиле право на глас на неколку илјади лица. А тие илјада лица, ако гласале, менувале мандати, како што видовте на самото прегласување. А самото прегласување од луките на Управниот суд, без разлика што е суд и дали ќе ги коментирам, јас имав една моја изјава која беше крајно злоупотребена, значи, од медиумите, бидејќи аз кажав дека Државна изборна комисија може да поништи и по службена должност, и дека ако гледа неправилности во гласањето, ако гледа неправилности во избирачкиот одбор што се случувале, на денот на гласање имало прекини, уве ламби не работеле, доволно е пола сат уве ламба да не работи, па да имаш ти злоупотреба. Зашто целиот избирачки одбор го ставаш ти во ситуација да дава некој таму вештачења, бидејќи следните избори некоја несовесна партија, а ние имаме, ќе поднесе 1000 приговори со 1000 графолошки вештачења. И ние нема да имаме завршеток на избори 6 месеци. Значи, ако е така, нека се направи промена на закон.
како што е во други земји, рокот е краток, затоа тие си го продолжуваат рокот, се објавуваат конечни резултати, а сите други работи ги истражуваат надлежни органи. Има и обвинителство, има. Ке кажете касно. Па добро, ако еден подпис е проблем и се утврди дека не е злоупотребен, каде се овие што не можеа да гласаат, и лјадници луѓе? Значи, што е незиниот глас појак од другите? Значи, добро е во рете тоа што се отвори. Но прашањето беше, кога ќе се најде таква нерегуларност, нема потреба да се бара графолог, се поништува по службена должност и се прегласува. Тогаш и управен неке можеше ништо да направи. Тоа беше моето мислење. А не дека не треба да се провери. Све треба да се провери. Али во тие рокови, ако вие перманентно не ги едуцирате членовите на избирачки одбор да ставаат за белешки, за неважечки, не очекувајте потоа невладините да го решат тој проблем. Значи, тој проблем не може потоа никој да го реши. А очигледно, сите калкулирале и не ставале забелешки на записниците. Или, па ставале, немаме таква информација, но партиите не ги употребија за соодветни приговори, бидејќи резултатите им одговараа.